Вчера видовме реакцијата после состанокот на Советот на општина Пехчево, кој што нашите советници јасно и гласно кажа каков е нашиот партиски став, а и ние тука со пресконференција и соопштенија во однос на дата центрите. Зборувам за состанокот во општина Пехчево и би сакал да се надоврзам и да укажам на неколку многу важни моменти. Имено станува збор за центри кои што за својата работа користат огромна количина на вода. Огромна количина која што освен како количина дополнително се загрева. Дали тоа значи дека огромната количина на вода која што ќе ја користат дата центрите кои што организираната криминална група на ВМРО сака да ги прави кај нас, ќе ги остави нашите полиња и земјоделците без водоснабдување. Дали тоа значи дека ова целосно запоставување на земјоделскиот сектор дополнително ќе претрпи удар поради тоа што водата ќе биде пренасочена за ладење на така наречените дата центри. Дали земјоделците со покрај овој удар кој што го сега доживуваат и некако преживуваат многу тешко од страна на оваа власт со неисплаќање на субвенции, со ниски откупни цени, во иднина ќе се соочат и со тоа да е компрометирано целосно водоснабдувањето. Понатаму, овие дата центри трошат огромен капацитет на струја. Дали тоа значи дека поради тоа што струјата ќе се троши повеќе, ќе поскапи? И дополнително на тоа, ќе зависиме од дополнителен увоз, пошто оваа власт и тоа како добро е позната, имајќи предвид дека производствените капацитети во државата работат полошо од било кога во историјата на земјата и многу повеќе од било кога ние сме сега зависни од увоз на струја од странство. Тие дата центри предизвикуваат многу бука во околината, луѓето таму каде што ги има и не случајно во многу земји ги забрануваат веќе, не може да живеат. Понатаму што ќе се случи со топлата вода каде ќе се врати назад и како таа ќе се ефектуира на биодиверзитетот во реките? Дали тоа значи дека ќе се уништува жив свет поради тоа што значајно се загрева водата која што овие дата центри ја користат? И последната поента во однос на ова, уште еден доказ дека оваа власт прави се под масата, како и за многу други работи, како и што некојаш кажуваат, па после тоа се демантираат. Ќе споделам со јавноста еден документ од една компанија и ќе дам на вас новинарите да истражите, објавен пред 3 месеци, во кој што компанијата јасно и гласно наведува дека станува збор за дата центар кој што треба да го развиваат кај нас, дека е обезбеден капацитет на струја од 100 мегавати, дека имаат директен пристап, и тука го цитирам нивниот пост на LinkedIn, до реката Вардар и високо ефикасниот капацитет на реката Вардар да ваквите центри ги лади, како и, повторно цитирам, целосно обезбедени, потврди дека свој проект може да се продолжи од страна на владата на Република Северна Македонија. Ќе го споделам овој документ со вас, па ве молам да истражите и да се потврди и граѓаните да знаат што се прави под масата, зад нивниот грб, а на нивна штета, трошејќи ги и ставејќи ги во ризик водните капацитети на секаде низ државата, капацитети на струја, кој што и онака прескапо ја плаќаме поради тоа што оваа власт не знае тој систем да го менаџира. И втората тема од информации кои што ги добивме изминатите денови, сакам да ги споделам со јавноста, како алиби за распишување на избори, постои договор помеѓу организираната криминална група на ВМРО и ДУИ, а тоа е да со процедурални интервенции од страна на претеничката група на ДУИ се блокира работата на собранието и тоа води кон предвремени избори. Благодарам. Повелете. Ево за првата тема прашање. Вие вчера и денеска сте експлицитно против никадењето на дата центрите во Македонија, не само Пехчево, претпоставувам на други места постигнувате голем број на прашања. Вашиот партијеци и претходник на вашата позиција во СДСМ и нашиот премиер
Ковачевски имаше една прилично иронична порека на социјалните мрежи, во која неговата порека, ја барем јас се тупам диаметрално спротивно од тоа што вие го велите. Дали ова разногласие во СДСМ или Не. Го читав постот, раскол на тоа ниво и со Димитар Ковачевски никогаш немал, по ниедна тема. Што е заклучокот од тоа што го говорите? Не е раскол. Туку доказ дека ние сме вистинска демократска партија. И сече мислење се цени и може да се каже во јавност. Меѓутоа дозволете да мислам слободно, може да кажам дека легитимни се прашањата кои што ние ги имаме. Зарем не е легитимно прашањето што ќе се случи со капацитетот за водоснабдување на сите полиња на земјоделците кои ќе се изгради еден дата центар? Зарем не е легитимно прашањето што Македонија ќе прави со струјата, која што во еден дел целосно ќе биде искористена од тој дата центри затоа што тие трошат многу струја? Понатаму, што ќе се случи со цената на струјата? Дали тоа големо искористување ќе ја поскапи? Дали тоа значи дека има дополнителен увоз? Дали тоа значи дека нема да има капацитет за ништо друго да се направи во околина на дата центрите, поради тоа што тие користат многу струја? Например, ќе може ли во околина на некој дата центар да се изгради фабрика? И дали воопшто ќе има струја за тие фабрики? Но само да довршам. И дали ова, што вие сега ќе ве замолам да го истражите, не е доказ дека владата се договара на грбот на народот, искористувајќи ги, ставајќи ги во ризик и природните ресурси, од кои ништо друго не направи, нема резултат на ниту едно поле, ниту на економија, ниту во делот на социјал, ниту образование, ниту енергетика, ако сакате. Гледате што се случува. Над 100 денари се горивата. Ниедна мерка нема за ниту еден граѓанин, за ниту една загрозена категорија на граѓани. Така се оставени луѓето. Само гол пиар од страна на владата, најниски биле горивата во регионот. Па колкава е платата? Колкава е куповната моќ? Не може да се споредиме со околните земји. Најниска минимална плата имаме. Косово има повисока од нас. Кажува премиерот, било најниска цената на горивото. Што ако е најниска ако граѓаните не може да се купат? Ете, тоа се прашањето. Така да заокружам, не, ние сме демократска партија и сече мислење може јавно и гласно и јасно да се каже.